28-годишен штипјанец е во очекување на кривична пријава од полицијата откако вчера е фатен на патот Свети Николе – Куманово во нелегален транспорт на мигранти. Во возилото со велешки регистарски таблички штипјанецот превезувал 43 мигранти од Пакистан, Авганистан и Сирија, меѓу кои имало и деца. Откако ја здогледал полициската патрола, штипјанецот се обидел да избега, но намерата му била осуетена, а и бргу завршил во рацете на полицијата. Станува збор за М.Ј. од Штип, кој бил лишен од слобода и приведен во полициската станица. За настанот е известен јавен обвинител, по чија наредба мигрантите се сместени во транзитниот центар Вино Југ Гевгелија, а против М.Ј. ќе биде поднесена соодветна пријава. Информираат од Министерството за внатрешни работи. За неполна недела, ова е втора група на мигранти која е фатена во овој реон. Претходно, полицијата откри 25 мигранти од Пакистан, Авганистан и Индија во близина на штипското село Кривидол, но тогаш возачите успеа да побегнат.